Јас те пратив на лозје, Калино, ти на лозје одиш, бело грозје береш, на ердени даваш, мој Калино. Лозарите и винарите денеска го празнуваат христијанскиот празник Свети Трифун, заштитник на лозарите и градинарите. Поради неговиот богоугоден живот и правењето на чудеса, е прогласен за светител, а лозарите и овоштарите го зеле за свој заштитник, бидејќи тој ги штита лозовите и насади. И на овој ден ние служиме света литургија, после светата литургија се осветува вода која лозарите ја земаат со себе, ја носат на своите лозови насади, каде што ги попрскуваат за да лозјата раѓаат повеќе. На лозовите насади во сите населени места, уште од раните утрински часови, се направија закројувањата на лозјата. Александар Зенделов своето лозје го кроеше со другарската тајфа. Ајде се, и ја давам и оно утре да даде повеќе од ово, а лани што даде. На здравје нека е. И за убаво да се испива, еве, ајде, другари. Колку имате лозје? Па малку, 120 прачки и сум многу задоволен. Тоа е само за нас, за мене, за фамилија. На имотот на семејството Малинови, со сите нишани и според адетите се закројуваа лозјата. Се молиме да нема никаква штета, било од гадинки, било од лошо време, над лозјата и доброто на нашите ниви, на нашето добро насадено, со тоа Господ Бог да го молиме да ни даде изобилство на храна, на земни плодови за наслада наша. Од нас да биде, а тоа на Господ оставаме. Очекувањата се дека празникот Свети Трифун ќе им даде надеж на сите лозари на богат род, од кој покасно ќе произведат квалитетно вино и ракија. Лозарите веруваат дека закројувањето е обред со содржина, затоа што претставува момент за оформување на идниот род. Пусто да остане мало грозјето, кога нема него, љуре да го јаде, тебе слушам, мој мајко ле. На денешниот ден со песна и музика се слави Свети Трифун, но влюбените го слават и Свети Валентин. Свети Трифон, ден кога се прославува лозјето, виното, ракијата. Во виното е вистината, а во виното е и љубовта. 14 февруари, ден на влюбените, Свети Валентин. Сѐ повеќе овој празник го слават младите, но празник кој носи и комерцијален бенефит. Нека им е среќен на сите празникот кој денеска го слават во името на љубовта.